Реалноста е дека ниту денар од буџетот на општина или од централната власт не се предвидувани ниту потрошени за реализација на овие проекти. Во меѓувреме, во град со две универзитети и со над 2000 студенти, илјадници ученици и граѓани не можат да имат соодветен објект, кој се вика библиотека. За тие што не знаат, просторијата во која денеска се сместени десетици илјади книги ја викаат библиотека. Има 200 метри квадрати. Иста е ситуацијата и во Тетовскиот театар, каде што нема основни услови за одвивање на културните активности. Почитувани граѓани, лагите и измамите на ДУИ имаат земено загрижувачки размери. Сето ова поради криминалот и корупцијата на функционерите на ДУИ, на кои што личното збогатување им е единствен цел.